Ама кај нас постарите, знаеш како е, е, абе, тешок е, па не може да свири, не, не. И имаше такви реакции на почеток? Кога ме запишаа низо музичко и ме запишаа на клавир. И, абе, знаеш како сеа, женско на тапан, нема как, тогаш не, уште несвесно дека може да биде атракција, жена на тапан. И затоа и не ме запишаа. Тешко е, не е лесно, ако мислиш, тежок е тапанот да го носиш 1 час, 2 часа, што и да работиш, ако повеќе време го работиш од 3-4 часа, ама за мене тоа не претставува никаква тежина. Така, значи, почна ти пијано? Пијано, да, клавир, не сакав да свирам. Никако не сакав да свирам. Научи да свириш тоа или не? Многу малку и, ама немав желба. И дома кога имав за вежбање некои мелодии или Со сила? Со сила е, мајка ми со сила. А го истера цела школа? Не, не го истера. Заради, да, заради други причини, него не сакав да одам, со сила одев на час. А мислиш дека ако беше за ударни инструменти, дека ќе одев? Ќе продолжеше музичка, ќе продолжеше? Да, со задоволство би одела. Да, со задоволство би одела, но поради други причини, тогаш мала бев, трето, четврто оделение, ме отпишале. Јас сум кажала, не сакам повеќе клавир, не сакам клавир. Така. Јас и кога почнав, на мајка ми викам, абе, не сакам, тешко ми е. Сега викам, треба да свирам дугмиња се, едно, друго, тешко ми е, не можам да сфатам. Не дека не ги сваќав Јасно, немаше желба. Мелодиите. Немаше желба. Едноставно желба, да. Ова е добра поука за сите родители, едноставно да не ги тераат со сила децата.